Согласно повеќето анализи кои што се направени од граѓанскиот сектор, особено жените ромки, па и другите припаднички на други маргинализирани групи кои што особено живеат во руралните средини, се сочуваат со повеќе видови на дискриминација, почнувајќи од здравствената заштита, почнувајќи образование, семејно насилство, тука ќе го спомнам, недоволен процент на вработени и така натаму. Меѓутоа, моето чувство дека во последно време, ако земеме неколку децени предходно и сега, ако направиме една паралела, положбата на жената ромка се подобрува. Помладите генерации се свесни, имаат развиена свест дека образованието има еден чекор под напред, кој што придонесува кон подобрување на положбата, воедно и намалување на стереотипи, предрасуди, дискриминација кој што постои спрема ромската заедница, особено спрема жената ромка. Со мојата работа, со моето образование, јас сметам дека успеав да ја сменам сликата за жената ромка во поглед на образованието, да ја сменам сликата во поглед на балансот помеѓу семејството и професијата. Јас лично сметам дека сум интегрирана целосно во нашето општество, од причина што мојата етничка припадност и фактот дека сум жена во никогаш немало влијание дали некој клиент мене ќе ме ангажира за него правен застапник во одредена постапка или не. Со самото образование, упорност, професионална работа, се менува целосната слика за една етничка заедница. Јас како прва жена ромка адвокат, односно веќе од 2009 година имам своја самостојна канцеларија, за жал до денеска нема друга жена ромка адвокат, меѓутоа со нетрпение очекувам и верувам дека во блиска иднина, особено поради фактот што е зголемен бројот на ромки кои што студираат на правните факултети, ќе имам колешка со која што ќе можеме заедно да рушиме стереотипи. Лично сметам дека најпрво треба да се работи на полето на образование. И покрај тоа што во Република Северна Македонија имаме законска регулатива со која што правата се загарантирани на секој поединец во општеството, сепак со образованието сметам дека со образованието се придонесува кон остварувањето на тие права. Токму поради тоа сметам дека најпрво треба да се работи во сите сегменти, општествени сегменти за подобрување на положбата на жената. Во полето на образование, во полето на здравствената заштита, во полето на вработувањето, во полето на вклучувањето на ромката, на жената ромка во политичкиот живот. Но клучно е образованието, затоа што само со образование доаѓаш до целосно остварување на своите права и до целосна интеграција во општеството каде и да си.